Од денес продолжи реконструкција на вториот дел на улицата Вардарска во Штип. Екипи на јавното претпријатие ИСАР започнаа со замена на старата и дотраена водоводна, канализациона и атмосферска мрежа. Значи, овде ќе инсталираме некаде 400 метри сосе приклучоци водовод, 400 метри сосе приклучоци канализација, атмосферската канализација ќе направиме неколку шахти, кој што беше проблем за самите граѓани, веќе тој проблем да го нема. Ова ќе значи крај на проблемите на жителите на оваа улица, чија мрежа е поставена и непроменета неколку децении. Ја мислам дека ќе биде поубаво, па за поубаво, таа е стара. Од кога тие цевките ги ставаа едно време, не чин, зарагевени. Е, не може старо и младо да е исто. Кога ИСАР ќе заврши со работата, на Вардарска ќе дојдат други машини. За многу кратко време и овој дел на улицата ќе биде асфалтиран и ова болно грло кое што беше со години овде во град Штип ќе биде решено. Минатата година нова водоводна, канализациона, атмосферска мрежа и нов асфалт доби и останатиот дел на улицата.